Хонда е на пат да го редефинира сваќањето за мало електрично возило. Конструиран на лесната платформа на напредната гама автомобили од серијата NK, што се продаваат во Јапонија, Супер Н е инспириран од легендарниот City Turbo 2 од 1980-тите. Со впечатлив надворешен дизајн, тој се карактеризира со новиот препознатлив широк став, поголеми браници и привлечни аеродинамични канали. Ќе биде достапен во Европа од јули со почетна цена под 21.000 евра. Овој електричен модел има само 47 киловати, но со режимот Буст се зголемува моќноста 70 киловати за целосно да го ослободи неговиот потенцијал за перформанси. Инженерите на Хонда работеа на калибрацијата, спроведувајќи огромни тестирања на различни услови на површината на патот во Јапонија и Велика Британија за дополнително да ги подобрат своите возни перформанси. И со опсег на возење во градскиот режим од 315 километри, Супер Н ќе понуди слобода во секојдневното патување. Внатрешноста исто така има препознатливи сини акценти кои оддаваат почит на оригиналниот City Turbo 2, додека амбиенталното осветлување ја облева контролната табла со ладна сина светлина ноќе, менувајќи се во богата виолетова боја кога е избран Буст режимот. Хонда Супер Н во Европа би чинел околу 23.000 евра, цена која што е крајно дискутабилна за електрично возило од оваа класа.